Добре дојдовте во Актуелна Тера. Еве ги вестите на денот. Пратениците ќе добијат фитнес во собранието на Македонија. Битолската СДСМ со реакции за советничките мандати. Битолчанки, како од фешн за матурите. Балканот се дави во вода. Закажана е првата наредна седница на Советот на Обштина Битола, ќе се одржи вторник 20 мај. Првите 4 точки се однесуваат на мандатите на советниците од СДСМ. Првата точка е заклучок за констатирање престанок на мандатот на Васко Ковачевски, член на Советот на Обштина Битола, заради неспојвост на функцијата член на Советот со пратеник во Собранието на Република Македонија. Втората точка е заклучок за констатирање престанок на мандатот на Јулијана Сијановска, член на Советот на Обштина Битола, заради неспојвост на функцијата член на Советот со пратеник во Собранието на Република Македонија. Третата точка – избор на верификациона комисија, четвртата – верификација на мандати на советници од опозицијата. На пресконференција Ковачевски од СДСМ рече дека денеска поднеле тужба до Управниот суд на Македонија за, како што вели, насилното верификување на пратеничките мандати. Што се однесува до нивните мандати во Советот на Обштина Битола, се бара времена мерка се до разјаснување на ситуацијата. Насилната верификација на мандатите на кандидатите за пратеници од опозицијата и покрај нашите нотарски заверки дека не прифаќаме вакви мандати е уште еден доказ за насилното владење на власта на ВМРО-ДПМН предводена од Никола Груевски. Она што важеше за Владимир Талески и други кандидати за пратеници во 2011 година, кога нивните изјави за неприфаќање на мандатот беа прифатени, денес не важи за нас од опозицијата. Тоа се двојните аршини на ВМРО-ДПМН, партијата на власт, која се става над Уставот и законите во Република Македонија. Ако на 24. декември 2012 година на сила ги сфрлија нашите пратеници од Собраниската сала, сега на сила, со различно толкување на законите, сакаат да ја внесат опозицијата во овој, според нас, недемократски избран состав на парламентот. Токму затоа, СДСМ денес поднесува тужба до Управниот суд против Собранието на Република Македонија за насилно верификување на мандатите на кандидатите за пратеници од опозицијата. Така, со насилната верификација на нашите мандати и нашето ставање за пратеници во овој парламентарен состав, според позитивните законски прописи, треба да ни престани советничкиот мандат и затоа ние од Уставниот суд бараме времена мерка за сите правни последици кои што се однесуваат со насилната верификација, односно да се стопира и запирањето на нашите советнички мандати во Советот на Обштина Битола. Значи да почекаме наш судот во рок од 7 дена да донесе одлука и потоа ние соодветно ќе реагираме како политичка партија. Ставот на ВМРО-ДПМН е дека прашањето не е политичко, туку правно, и дека се работи за констатирање на фактички состојба и спроведување на законите. 4000 квадратни метри повеќе деловен простор доби собранието на Република Македонија со реконструкцијата која е прва од ваков обем по 50 години. Собранието сега ќе има 17300 квадратни метри деловен простор. Изградени се и 6 сали за седници на комисиите кои ќе бидат опремени со по 2 простории за преведувачите и соба за техниката. Видиковецот, отворената тераса во надградбата на зградата е веќе прикрај. Во завршна фаза се и работите на најрепрезентативниот дел на собранието, протоколарната сала сместена под големата купола. Оваа сала ќе биде повеќенаменска, главно ќе се користи за меѓународни средби собири, а ќе биде опремена со современа техника и ќе располага со околу 200 седишта. Салата е со површина од 600 квадратни метри и е покриена со голема купола со диаметар од 32 метри и висина од 10 метри. Македонските пратеници ќе добијат фитнес сала. Салата веќе опремена и е сместена во сутеренските простори од десната страна на главниот влез. Остварувањето на проектот за санација и надградба на овој објект чини повеќе од 11 милиони евра. Имињата на граѓаните што и должат над 2000 евра и на фирмите што и должат над 5000 евра на државата, многу брзо ќе се најдат на црната листа, која на големо се подготвува во Управата за јавни приходи, пишува Дневник.
На првичната листа што ја изработила управата, но која не е конечна, има 266 граѓани и 380 вршители на дејност, кои должат понад 120.000 денари, како и 2369 компании со долгови од над 300.000 денари. Со јавното објавување на податоците на должниците, Македонија влегува во земјите од регионот што одамна го скинаа превозот на таночната тајна, со тоа што на зидот на срамот ги објавија најголемите должници кон државата. Нема веќе фирми на домашни адреси. Според последните измени на Законот за трговски друштва, фирма во иднина нема да може да се регистрира на адреса на живење на основачот или управителот на друштвото. Секој што ќе сака да основа трговско друштво ќе мора прво да купи или да земе под кирија деловна просторија, па потоа да го регистрира друштвото. Министерството за економија во соработка со Централниот регистар веќе направи анализа и преглед на дејностите во кои најчесто седиштето на фирмата е исто со адресата на живење, според кој утврдиле дека на домашна адреса имало најмногу фирми кои извршувале дејност, транспорт и трговија со прехранбени продукти. Еве што друго ќе гледате во Актуел. Битолчанки како од фешан за матурите. И за други теми покуса да пауза, останете со нас. Вашето мислење нам не е важно, затоа што Пера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб-портал tera.mk. Прашањето за ова недела гласи, зошто Македонија не се пласира во финалето на Евросонг? Немавме добра песна. Конкуренцијата беше многу силна. Ги немаше балканските земји. Диаспората не беше доволно активна. За резултатите од анкетата, читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Tera Телевизија. На срединот викендот врнежите треба да престанат, а по разведрувањето се најавува вистински температурен шок, односно летни температури кои ќе надминуваат 30 степени. Руското министерство за вонредни состојби цивилна заштита испрати спасувачи во Србија за пружање помош во спасувачките акции по поплавите што ја погодија земјата и кои однесоа 5 човечки животи. Мистериозна појава на правилни кругови во близина на неколку острови во Јадранското море во изминатите неколку дена ја заинтригира хрватската, но и светската јавност. Руската ракета Протон М, која носела комуникациски сателит паднала утро во 10 минути по лансирањето од космодромот Байконур во Казахстан. Контролниот систем на ракетниот мотор откажал 545 секунди по полетувањето. Остануваат уште 20 дена до почетокот на светското фудбалско првенство кое ќе се одржи во Бразил, а граѓаните на оваа јужноамериканска држава масовно излегуваат на протести по улиците на градовите низ земјата. Правотимците на фудбалскиот клуб Севиља Иван Ракетик и Даниел Карисо освојувањето на Лигата на шампионите го прославија со страсен бакнеж во Устаку. И годинава битолските матурантки како од фешан, со парче облека скроено и шиено по мостра на холивудска звезда. Редко се облекувале по бутици, а фризурите им се прикладни за годините. Оливера Михајловска. Годинава во прв план ги ставивме момчињата и нивниот изглед за матурската вечер, но секако не ги заборавивме девојките. Оние добро познати битолски девојки, кои дури и во 12 напладне се скоцкани до последен детал. Од ногти средени, клепки, па фризура, чевли, чанти со подписот на некој врвен дизајнер и секако облека или фустан по последна мода од звездите на Холивуд. И кога битола се претвора со својот широк сокак во модна писта со црвен килим, сигурно и годинава ќе представи несекојдневни модерни и тренди парчиња. Бутикот Хепенинг со својата пролетна колекција до совршенство би средила матурантка за околу 3500 денари, но редок случај е бидејќи и довербата е препуштена на некој стилист и креатор. Ова го потврдуваат и од бутикот Модерниста, од каде дополнуваат дека некој детал, парче, асесуар, да, ќе побараат, но комплетна облека во целост шијат кај локалните креатори и шнајдери по слики од интернет. И кога сме кај интернетот, истото е и за фризурата, кога кај професионалните фризери се појавуваат со слика и велат ваква сакам фризура, но генерално оценката од нив
нив е дека знаат што сакаат, не претеруваат со изгледот од девојки во тетки, одат на свечен изглед, одговарачки за нивните години. Искрено, последните неколку години сум многу радосна, бидејќи не се бараат од балканските пеачки или водителки и сето тоа, него бараат баш европска или америчка мода. Оваа година се премногу актуелни како и минатата година валовите, значи таа фризура која оди како брановидна, со тоа што и собраните коси секогаш се ин, нормално не изработени во постарски, значи не знам да изгледаат како тетки. Значи најмногу ќе бидат актуелни репот, значи цела собрана коса, тука добро изработена. Репот е доста атрактивен, тој ќе одговара и на чипканите фустани и на се. Значи тие ќе имаат фустани поелегантни како во риба стил. Тие ќе бидат подфатени во косите, значи нешто пуштено, нешто подфатено, нежно исто. Се ќе биде така, кежуал стил, исто рибините коски се многу актуелни. Има доста што се доаѓаат со фотографија, сакам ме вака и вака, не сакам, не знам, да му биде премногу крената подигната, значи со многу волумен, сакам да изгледам сепак на годините што ги има. Па како и да е, ќе имаме една недела да си ги нахраниме очите со матурскиот избор на овогодинешните битолски матуранти. Денес во вилата на Лазо на Пелистер беше промовирана книгата од професор доктор Кочо Сидовски. Во книгата се обработени теми за придонесот на власите во обштествено-културниот живот на Балканот во 19-тиот и 20-тиот век. Книгата «Народот со многу татковини. Историја на романците од средниот век до 1918 година» од професор доктор Кочо Сидовски, испишана на 439 страници, денеска ја доживеа својата промоција. Книга која што го третира влашкото прашање во 19-тиот и 20-тиот век. Офатени се повеќе теми придонесот на власите во обштествено-културниот живот на Балканот и тука може би за прв пат се потенцира онаа поврзувачка алка што ја представуваат власите за сите народи на Балканот. Книгата е посебно интересна за битолчин, бидејќи професорот како битолченец и фактот што Битола беше градот со најголема концентрација на градско влашко население, ја прави Битола да го зазема може би и централното место во ова феноменално дело. На промоцијата на книгата присутни голем број почитувачи на работата и делото на професор доктор Кочо Сидовски. Неговата сестра го исполнила ветувањето кон својот брат. Идни од месеци навршуваат година дена од неговото заминување и покрај сите проблеми и болката, мислам, по братот, јас имав обврска голема ова книга. Да ја промовирам точно во овој простор денес, заради тоа што тој беше голем љубител на планината, секој негово доаѓање Скопје во Битола го користеше слободното време да го помени токму на овие простори. Битолчанецот Кочо Сидовски бил доктор по историски науки, се занимавал особено со проблематиката на односите на Италија со Македонија во рамките на Османлиската империја во втората половина на 19-тиот век, па се до нејзиното протерување од Балканот во 1912 година. Има пишувано за италијанско-македонските односи до третата деценија на минатиот век. Исто така има пишувано за османо-италијанските односи до Првата светска војна и за односите на балканските држави со Италија во спомена тиот период. Покрај ова се занимавал и со проучување на историјата на Битола и Битолско, зашто имал објавено повеќе прилози и статии. Особено се интересирал за селата во Подпелистерието. Во Крватските шуми се плаќа за излет, па дури и за возење велосипед. Тарифите не важат само за националните паркови, туку за сите површини со кои управуваат Крватските шуми. Маја Богоевска. Дневниот излет во хрватските шуми ги чини хрватите 20 куни, односно околу 160 денари на ден, а семејната тарифа е двојно повисока и изнесува околу 350 денари. Ова се цените на новиот ценовник на хрватски шуми, според кој во иднина ќе се наплаќа користењето на сите површини кои се наоѓаат под нивна управа. Ќе се наплаќаат излетите, па дури и користењето на велосипедските патеки во шумските подрачја. Како што пренесуваат хрватските медиуми, за користење на велосипедските патеки се плаќа 10 куни, околу 80 денари, а за семејна карта 20 куни, односно 160 денари. Во ценовникот се ставени и дозволи за спортски активности како пейнтбол 2000 денари по група, параглайдинг 400 денари по човек, ориентациono трчање 2000 денари за група.
како и дозвола за користење на површина со пропратни содржини за културни настани, 8100 денари за ден. Ценовникот не се однесува само на парковите на природата или националните паркови, туку на секоја површина под управа на Хрватски шуми. Хрватски шуми веќе од порано го наплаќа берењето на печорки, костени и други плодови и билки. Со концерт на Каролина Гочева и промоција на низиниот најнов албум «Македонско девојче 2» свечено се означи почетокот на манифестацијата «Крушево град на културата». Крушево од синоќ е новата престолнина на културата и уметноста во нашата држава, рече министерката Елизабета Канческа-Милевска на отворањето на манифестацијата. Министерката истакна дека е големо задоволство што историско Крушево, градот на македонскиот непокор, ризницата на македонската култура и традиција и официјално станува домаќин на оваа манифестација. Во програмата низ целата година се планирани 60 сценско-музички, ликовни, поетски и други културни манифестации. Министерката за култура напомена дека за неа е многу важно кога се зборува за Крушево, затоа што тогаш зборуваме за сопствената историја, традиција и култура. Министерката потсети дека Крушево е градот на многу споменици, музеи, староградска архитектура, музеот на Тоше Проески. Градоначалникот на Крушево Ѓорги Дамчевски рече дека со манифестацијата се очекуваат нови десетина илјади посетители. Бициклиски на кугланје во Битола, во кугланата која од неодамна повторно функционира во спортската сала. Кугларскиот клуб Хераклеја е млад клуб од пред една година, но е континуитет на кугланјето во Битола уште од времето на старата држава. Битола денеска има својот прв турнир во кугланје, по враќањето на кугланата на љубителите на кугланјето во Битола. Инаку еден од најкугларските градови во Република Македонија, кога смеќе како кугланјето, на информација која што можеби не ја знаат толку и граѓаните на Македонија, дека ова е нашиот најтрофен спорт. Дека во кугланјето го имаме најголемиот успех направен во историјата на македонскиот спорт, а тоа е второто место на светското првенство во кугланје. Исто така користам оваа можност да ги поздравам сите граѓани на Битола, да ги поканам кога се слободни да дојдат да куглаат, бидејќи кугланјето е еден од најдобрите спортови кои што ги социализира луѓето, кои што ги зближува, во кои што сме многу добри, кои што не е скап спорт и во кои што битолчани се многу добри. Исто така патувам апел до сите во градот Битола кои што го сакаат спортот, а и кугланјето, да помогнат во одржување на оваа куглана, која што не е можеби во најдобра кондиција, но доколку постои љубов, доколку постои ентузијазам, доколку постои желба, сето тоа може да се направи, бидејќи навистина од овој град до сега и во машка и во женска конкуренција секогаш имало квалитетни куглари, кои што за жал својата кариера морала да продолжуваат во други градови заради условите кои што ги имаат. Ова е релативно млад клуб, постои една година, меѓутоа е наследник на традициите на битолското куглање. Знаете и сами битолското куглање постои што бившата СФРЈ и поминаја многу екипи, некои згаснаја заради финансиски причини, некои заради немањи услови за работа во кугланата, меѓутоа ова година се прави напор благодарение и на општина Битола и на ентузијазмот на овие момци тука. Да, повторно се заживе кугларскиот спорт. Годинава постигнавме големи успеси, почетни. Бевме на меѓународен турнир во Крагујевац, каде освоивме трето место. Бевме и вице-шампиони во председателскиот клуб на Македонија, во една силна конкуренција со Мак Петров, со познатите скопски екипи ГТЦ, работнички, сите трофејни, сите искусни. Условите можете и самите да погледнете, значи тоа е куглана стара од 83-та година. Меѓутоа, силниот ентузијазам кој го имаме и квалитетот кој го вади овој клуб, се надеваме дека ќе се збориме да излобираме да можеме да добиеме нова куглана, модерна куглана, исто како во Борис Трајковски спортската сала и како во Мусандра, значи во Скопје, каде што со тие услови, со нова куглана ќе може да се одвива тука и меѓународни надпревари од по-голем карактер. Тоа е нашата основна цел генерално. Колку е популарен? Е популарен. Посебно во Скопје, посебно во кугланата Борис Трајковски, каде што на дневна основа има околу 200-300 куглари на ден. Во Битола, за жал, условите не се така идеални, посебно во зимскиот период, каде што е ладно и така натаму, меѓутоа сметаме дека за многу брзо време, за многу краток период, ќе се подобрат условите и реално ќе можеме да обезбедиме подобри услови, бидејќи веќе сме во фаза на набавка на мали кугли. Тоа се со обем на 120 сантиметри, каде што всушност деца на возраст од 10 години ќе можат веќе да започнат со кугланје.
Еве што донесува светот на актуел. Големи протести во Бразил против трошењето за мундијалот. И за други вести од светот по паузата. Останете со нас. Едукативни работилници за деца по повод Меѓународниот ден на музеите. Италијанската кафе култура, презентирана во Битола. Шоуто Two Mothers Brothers, повторно пред битолчани. Единствени модели за матурантите и матурантките во Black the One. Војската на Босна и Херцеговина вчера попладне со хеликоптер евакуираше дел од граѓаните на Магла и најдраматично беше спасувањето на мајка која со бебето беше заробена на покрив. Во поплавениот Маглај може да се влезе единствено со чамеца, луѓето на своите тераси и покриви од куќите и зградите чекаат спас. Поради невремето е намалена видливоста, запрена евакуацијата со хеликоптери, а граѓаните се спасуваат со чамци. Од градот подвод успешно се евакуирани и мајката и малечкото бебенце. Во Србија пак поради поплавите се евакуирани 6000 луѓе, соопшти Министерството за внатрешни работи, најмалку 5 лица го загубија животот. Утрово е најтешка ситуацијата во Обреновац. Премиерот на Србија Александар Вучик апелираше до граѓаните да не одбиваат евакуација и да ги следат упатствата на надлежните служби. Постојат индиции дека во Обреновац исчезнато едно лице, 80% од градот е под вода, а водата се уште надоаѓа. Авионот Илјушин Ил-76 на Руското Министерство за вонредни ситуации со 76 спасувачи слета утрово на аеродромот во Ниш. Со одлука на владата на Русија на молба на раководството на Србија, Руското Министерство за вонредни ситуации и цивилна заштита испрати спасувачи за да му пружат помош на српскиот народ, соопшти утрово Руското Министерство. Поради поплавите запрене со браќаот на сите природни патишта кон Тузла, Добој, Маглај, Бјелине, Зворник, Брчко, Модрич, Босански Шамац и Вареш. Во Бања Лука е критично поради водостојот на реката Врбас, кој постојано расте. Три моста во градот се срушени од поплавите, а поради излевањето на реката се спроведува евакуација на населението. Водостојот на реката Босна пак од утрово е во опаѓање. Повик до македонците со бугарски пасош масовно да излезат на европските избори. Бугарскиот културен клуб Скопје ги повика сите бугарски граѓани од Македонија да учествуваат на предстојните избори за Европскиот парламент на 25 мај и да го искористат своето право на глас во бугарските дипломатски представништва во Скопје и Битола или во избирачките места на живење во Бугарија и Европската унија. Како невладина организација на граѓанското општество во Република Македонија, Бугарскиот културен клуб Скопје не учествува во бугарскиот политички живот, но изразува лично доверба кон група кандидати за европратеници со различна политичка ориентација, кои се и докажани патриоти. Тоа се Евгени Кирилов, седми во листата на Коалицијата за Бугарија, Андреј Ковачев, втор во листата на ГЕРБ и Ангел Джамбовски, втор во листата на БПЦ, се вели во соопштението на Бугарскиот културен клуб Скопје. Пренесувана низ цела Европа на повеќе јазици и за прв пат со сите пет главни кандидати, дебатата во Брисел требаше да биде кулминација на европските избори. Дебатата ја организираше Евровизија, Сдруженијето на европските јавни сервиси. За прв пат таа во исто време беше пренесувана во 25 европски држави на бројни интернет платформи. Тешко е да се процени колку гледачи ја следеле дебатата. Поголемиот дел од телевизиите немаа верба во експериментот, па дебатата ја пренесуваа на сервисните канали. Како клучни теми на дебатата повторно испливаа еврокризата, невработеноста и миграциската политика. Илјадници луѓе излегоа на улиците на Сао Пауло и Рио де Жанеиро за да демонстрираат против светското фудбалско првенство во Бразил, незадоволни што наместо за социјални потреби на бразилците парите се трошат за неговата организација. Најмасовни се протестите во најголемиот бразилски град Сао Пауло, каде најагресивните демонстранти фрла камења по полицијата и по продавниците, палат автомобилски гуми и прават барикади на улиците. Во Рио демонстрантите ги запоседна главните улици, предизвикувајќи блокади, хаос во сообраќајот. Протест има и во главниот град Бразилија, како и во другите градови каде ќе се играат преварите од годинашното светско првенство, што почнува за помалку од еден месец, а завршува на 12 јули. Демонстрантите се гневни што милиарди долари се трошат за градба и за обнова на фудбалските стадиони и за угостувањето на спортистите и туристите, а не за социјални проекти што би им го олеснили животот на луѓето, како и за изградба на станови за милиони бездомници и за оние кои живеат
живеат во фавелите. Заедно со демонстрантите се и учителите и вработените во јавните служби, кои бараат поголеми плати, подобри услови за работа, кои најавуваат масовни штрајкови. Председателот Барак Обама го посвети новиот музеј во Њујорк, кој подсетува на ужасот на терористичките напади на САД од 11. септември 2001, во кој беа убиени речиси 3000 луѓе. Американскиот лидер во четвртокот подсети на хероизмот на спасувачите кои помагаа да се спасат илјадници луѓе заробени во двете кули на Светскиот трговски центар, откако припадници на Ал-Каида урнаа патнички авиони во облакодерите. Семејствата на жртвите и спасувачките работници се собраа за посветување на Националниот меморијален музеј за 11. септември, лоциран на местото каде некогаш стоеше Светскиот трговски центар. Музејот и меморијалниот плоштад, за кои се потрошени 700 милиони долари, треба да бидат отворени за јавноста следната недела по изградбата што траеше со години. Завршувањето беше комплицирано со несогласување заради дизајнот, градежни одлагања и се уште постоечката дилема дали неидентификуваните остатоци на некои од жртвите треба да бидат закопани во длабочината на новата градба или над земјата. Поранешниот градоначалник на Њујорк Майкл Блумберг вели дека проектот има големо значење за посетителите. А кошаркарска Европа овој викенд ќе добие нов владетел. Вечерва ќе бидат познати двата финалисти. Во градот на модата свои надежи имаат шпанските, каталонските, израелските и руските навивачи. Пред полуфиналните мечеви од Миланскиот форум се јавува Зоран Мишевски. Време е да почне завршниот фестивал на европската кошарка. Final Four-от во Миланскиот форум ќе биде отворен од 18 часот со првото полуфинале помеѓу Московска ЦСКА и Макаби Тел Авив. Веднаш потоа следува Ел Класико, дуелот на Реал и Барса, исто како минатата година во Одва Арената во Лондон, кога славеа кралските бели. Нема билети. Најмногу израелски и нешто преку 1000 руски, каталонски и мадридски навивачи пристигнаа денес во Милано. Утринава на Пјаца Домо, неверојатен кошакарски хепенинг во кој што учествуваа ветераните Саша Ѓорѓевиќ, Антонело Рива, Рикардо Питис и Тео Папа Лукас, како и 4 големи фудбалски звезди на миланските клубови Милан и Интер, Масаро Јеранио за Росонерите и Фери и Бергоми за Неро Аѓурите. Се појавија дури и актуелните играчи на Интер, Ковачич и Андреоли, кои што беа пречекани со овации од навивачите на Интер. Меѓутоа да се вратиме на кошарката. Барселона против Реал е 20 дуел на овие две екипи во Европа. Барса има подобар скор, 12-7, меѓутоа Реал игра во подобра форма и доби 3 од 4 надпревари од официјален карактер оваа сезона. Суперкупот и купот на Шпанија, како и еден од двата надпревари во НДС лигата. Чави Паскуал има една победа повеќе од неговиот колега Пабло Ласо, а Реал и кај букмекерите важи за фаворит. Кончита беше и помина. Еден куп реакции по евровизискиот победник или победничка, а најновиот шок за светот, особено за машкиот фудбалски свет, стигна. Иако ова не е прв пат на фудбалските терени, фудбалерите на Севиља полудеа од среќа откако по трет пат во последните 7 години триумфираа во Лига Европа, а емоциите најмногу совладаа капитенот Иван Ракитик. Хрватскиот репрезентативец првин се расплака на средината на теренот, а откако го прими бекарот, размени нежности со португалецот Даниел Карисо. Камерите ги снимија како во целата еуфорија се бакнуваат во уста и оваа слика го обиколи светот ден по финалето во Торино. Нозете ми се пресекоа кога сватив дека смеа освоиле титулата, кој знае какво лудило не чека во Севиља, град кој живее за фудбалот, изјави Ракитич. Моменто ди ефузионе, ке рекорда анке, ќе соно де прецеденти. Бел бачо, моменто ди ефузионе, ке рекорда анке, ќе соно де прецеденти. Бел бачо, моменто ди ефузионе, ке рекорда анке, ќе соно де прецеденти. Сега за времето во наредните денови. Какво ќе биде времето утре во Европа? За времето утре на Балканот. Ќе биде времето утре во Македонија.
Следува временската прогноза за време утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Евеа прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Како ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. А нашиот избор за крајот на овие вести е со наслов «Кравите како публика». Каде и кога се случило и не е толку важно. Еве, погледнете каква публика е стадото крави. И селфи си направија, толку од нас за пријатен викенд. Останете па натаму за терен.